Моето патешествие по селата низ Македонија овај пат го продолжувам по малку невообичаен начин. Да, навистина по невообичаен начин. Но исто ни селата, но кај и нашимците, македонците кои живеат во областта Гора, во делот која припаѓа на Република Косово. Дојдов да ги посетам нашинците во овој крај кои живеат од памтивека во 19 села. Како вообичаено за вакви патешествија и овај пат тргнав многу рано. Многу рано. Во утрничките часови. Во зорите. Уште зора не зазорила, како што вели народот. Пред изгрей слонце. Може би се прашувате зошто толку рано. Затоа што треба многу пат да поминеме. Речено, сторено, тргнавме. Напад заедно со мене беа Исмел Бојда и Јаце Димовски, представници од Сојузот на македонците со исламска религија. Како и Љупчо Андрецки, Драган Калчовски, Ворник Крлајан, Тихомир Тихо, бизнисмени од браншата на туризмот. Откако се пребројавме, што се вели, тргнавме кон нашинците во Гора, преку граничниот превин Блаце. По 30 минути возење кон градот Качаник, пред самиот влез во градот, во непосредна близина забележавме еден црковен храм. На предлог на мојот пријател Бојда, застанавме, поодблизи да го видиме и се разбира да направиме некое кадро за спомен што се вели и некоја видеоснимка. Пријатно бев изненаден од овај средновековен храм кој е возобновен во 1930 година, а негов патрон е пророкот Свети Илија. Не успеавме да влеземе во храмот, но дознавме дека овој храм е под јурисдикција на Македонската православна црква Охридска архиепископија, под Скопската епархија. По краткиот престој, го продолживме патот во правец кон градот Призрен, кој водеше по долините на реките Лепенец и Неродимка. На неколку километри пред Призрен, во клисурата на река Бистрица, не пречекаа остатоци од средновековна тврдина. И овде застанавме да ја видиме. Од претходните мои сознанија заклучив дека ова е средновековниот град на царот Стефан Душан, надалеку познат како градот Калја или Душанов град.
Оваа средновековна тврдина била подигната за време на византиското владеење на овие простори, а дограден во 1332 година од царот Душан. Меѓу остатоците од некогашниот средновековен град е и црквата посветена на Свети Михаил Архангел, која целосно е изгорена во конфликтот од 1999 година. А пред две години отпочната е градба на реставрација на истиот храм. Како дел од историјата на овој средновековен град е и вечното почивалиште на царот Душан, кој е и ктитор на црквата Свети Архангел Михаил. Ја оставаме оваа средновековна тврдина уште долго, долго да ја долева на забод на времето и на историчарите, да истражуваат, да копаат по минатото, а во вистинска смисла на зборот се упативме во областа гора. Во Косовскиот дел, кој се распостила во планинската убавица Шара. Како букет свечиња, расцветани по Шара, заскриени во колоритната убавина на оваа планинска убавица, во пресрет ни доваѓа 19-те села во кои живеат нашинците. Македонците, да, македонците со исламска религија од дедо, од прадедо. Бачка, Вранище, Глобочица, Горна Рапча, Горни Крстец, Дикинце, Долна Рапча, Долни Крстец, Драгош, Зли Поток, Крушево, Кукљане, Лешане, Љубовиште, Милиќе, Орчуша, Радоша, Брод и Растелица. Кое од кое поубави? Со современа европска архитектура, со европски трг на живот. На овие простори, во Косовскиот дел на гора, според некои пишени документи, живеат околу 30.000 македонци, додека во светот ги има над 150.000 со исламска религија. Моето патешествие меѓу нашинците во гора ме доведе во атарот на селото Брод, во кое живеат околу 1000 македонци. Е местото викано Аршена, од селото далечено околу 3 километри. Прекрасна гледка, недопрена природа, рај за душа, рај за очи. Местово родено е за туризам. Од секаков вид, планински, зимски, летен, алтернативен, екотуризам. Како милувате, така наречете го. Мештаните од село Брод ми велеа, секое годишно време овде, овој предел е од кој во кое поубаво време.
По краткиот престој, ватарот на ова село, на селото Брод, се упативме во правец на село Растелица. Но од Растелица до Косовско-Македонската граница, во должин од 50 километри, води неасфалтиран макадамски планински пат. Не зажалив што преку овој дел од Шара се вративме во Македонија. Вакво доживување нема можеби да имам прилика да го имам. Затоа што наскоро овој дел од овој предел ќе биде потопен од новата хидроакумулација Луково поле, чии бистри шарпланински води не само што ќе брзат да произведуваат нови киловати електрична енергија, туку на овој крај ќе му даде уште поколоритна убавина, каде што најмногу ќе уживаат нашинците, македонците со исламска религија, кои живеат во 19 села во областа Гора, која припаѓа во Косово.